Природен штит за срцето. Зошто експертите препорачуваат пиење зелен чај за висок крвен притисок? Зелениот чај, пијалок познат по своите здравствени придобивки, може да биде вреден сојузник во борбата против високиот крвен притисок. Богат со антиоксиданси, тој ги опушта крвните садови и помага во заштитата на срцето на долг рок. Експертите советуваат да се пие во неговата природна форма, пишува Eating Well. Високиот крвен притисок или хипертензија ги погодува речиси половина од возрасните. Иако промените во животниот стил и лековите се клучни, пиењето неколку чаши зелен чај дневно дополнително придонесува за здравјето. Нутриционистите објаснуваат дека чајот ја подобрува циркулацијата и ја зачувува еластичноста на артериите. Го опушта телото со катехини. Зелениот чај содржи антиоксиданси познати како катехини. Истиот го стимулира производството на азотен оксид, кој ги шири крвните садови и го намалува крвниот притисок, објаснува нутриционистката Бес Бергер. Долгорочната вредност на чајот е во заштитата. Полифенолите што ги содржи го намалуваат воспалението и оксидативниот стрес. Колку да пиете? Нема официјални упатства, но повеќето студии покажуваат дека 3 до 4 чаши дневно можат да имаат позитивен ефект. Експертите препорачуваат чајот да кисне кратко време, бидејќи повеќето полифеноли се ослободуваат во првите 5 минути. Зелениот чај содржи помалку кофеин од кафето, но кај чувствителни лица може да предизвика привремен скок на крвниот притисок. Бремените жени, пак, треба да се ограничат на максимум две шолии дневно. Важно, ако земате лекови за крвен притисок, консултирајте се со вашиот лекар пред да го воведете зелениот чај во вашата дневна рутина. Компири со зеленчук и риба. Ова јадење е исклучително вкусно, здраво и лесно за подготовка, а носи богатство од вкус и арома. Идеално за секој што бара лесен, но хранлив оброк што ќе го воодушеви целото семејство. Уживајте во секој залак од оваа фантастична комбинација. Потребно е: 600 грама компири, 500 грама ослики, зачин за риба, лук во гранули, слатка пиперка, по желба мелен црн пипер, сув зачин, две лажици пченкарно брашно, еден домат, една пиперка. Подготовка. Излупете ја рибата, како и компирите. Исечете ги компирите на поголеми парчиња, а рибата на потенки парчиња. Ставете една лажичка пипер во кеса со пченкарно брашно и зачин за риба. Додадете суви зачини и малку црн пипер и протресете сѐ во кесата за да биде рамномерно. Ставете ја рибата во кесата и протресете за да се премачка рибата со зачините. Посипете го остатокот од зачините врз компирите со зеленчукот исечен на кругови и сѐ изедначете. Прелијте масло врз и измешајте. Наредете ја зачинетата риба врз компирите со зеленчук и печете на 220 степени Целзиусови 40 минути додека не порумени. Сервирајте топло. Уживајте во секој залак.